Во 2018 година во општина Штип спроведени се вкупно 68 постапки за јавни набавки. Од нив 22 се постапки до 5000 евра, 27 се постапки над 5000 евра и 19 се отворени постапки. Најголем дел од постапките се за потребите на тековно функционирање на општина Штип, како што се набавка на моторни бензини и дизел горива, екстралесно масло за греење, материјали за разни поправки и тековно одржување, превоз на ученици кои учат во средните училишта во општина Штип, изработка на проектна документација и ревизија на проектна документација, услуги од областа на геодетските работи, ревизија на урбанистичко-планска документација, надзор на изведба на градба од втора категорија и слично, а меѓу нив има и такви кои што имаат повисока и пониска цена. Едни од позначајните постапки се изработката на инфраструктурен проект и на идеен и основен проект за секундарна гасоводна мрежа. Потем изработката на генерален урбанистички план на град Штип, изградба на платформа за паркирање пред трговскиот центар, изградба на крстосница кај Лумина и врска помеѓу улиците Гоце Делчев и Партизанска, односно делницата до фабриката Баргала, изградба на пристапен пат во Викенд населба, потем поставување на јавно осветлување во населбата Баби, Блок 2000 и Сењак 3, изградба на тротоар во Кампус 4. Во тек на 2018-тата се спроведени повеќе постапки за обнова на асфалт, реконструкција и изградба на улици во општина Штип. Планот за јавни набавки на општината за 2019 година е донесен и во тек е подготовка на тендерски постапки кои континуирано се спроведуваат секоја година и се однесуваат на тековното функционирање на општината. Во тек се десетина постапки, од кои дел се однесуваат на реконструкција на тротоари и улици, откако ќе започне градежната сезона.